со премиерот Орбан, разменивме мислење околу перспективите на Република Македонија за членството во НАТО и во Европската Унија. Ние по изборите планираме да продолжиме да работиме на тој план, да земјата што побрзо се интегрира. И во тој правец можеме да сметаме и на поддршката на Унгарија и на премиерот Орбан. Ние сме политичка гарнитура која што е силно посветена за подигнување на животниот стандард на граѓаните, отворање на нови работни места, привлекување на инвестиции и давање нови перспективи и можности на нашите граѓани. Политичката криза треба да заврши што поскоро, изборите се најдобрата можност за тоа и потоа заедно со помошта на нашите пријатели да се фокусираме на понатамошниот развој и напредок на Република Македонија. Гуревски министренек урвота вендегам, аки... Имав средба со Никола Груевски, со кого имаме долгогодишна соработка. За време на неговото премиерување, македонско-унгарските односи достигна и вклучително високо ниво. Меѓу двете држави изградивме вистинско пријателство и заслуга за тоа е на господинот Груевски. Гуревски министренек урвота вендегам. Ова пријателство се темели на принципи. И Република Унгарија и Република Македонија имаат своје место во Европската Унија и во НАТО. Посакуваме на нашите македонски пријатели да се зачленат во овие организации што поскоро. Нашата соработка е успешна и ние ги поддржуваме аспирациите на Република Македонија за Европската Унија и НАТО.